21. juni 2021. година, термин за вестите на КТВ телевизија. Денеска се одржа јавното извлекување на субвенции за купени енергетско ефикасни грејни тела за жителите на општина Кавадарци. Беа извлечени 88 граѓани. Општина Кавадарци оваа година по четврти пат објави јавен повик за надоместување на дел од трошоците на граѓаните на подрачјето на општина Кавадарци за набавка на енергетско ефикасни грејни тела. Оваа година од буџетот на општината се издвоени 1.200.000 денари за оваа намена. За таа цел согласно јавниот повик кој што беше објавен од 28.5.2021 година заклучно до 16.6.2021 година имат поднесено вкупно 209 апликанти. Право на учество имаат полнолетни граѓани на општината кои што докажува со копија од лична карта да имаат купено и вградено во своите домови енергетско ефикасно грејно тело, како и досега да го немат искористено субвенција по оваа основа од буџетот на општина Кавадарци. Заедно со барањето кои што го доставуваат граѓаните, требаше да имат поднесено и копија од лична карта, копија од трансакциона сметка, извод од банка или оригинал фискална сметка. Исто така, сакаме да напоменеме дека има една одредба во јавниот повик и тоа дека од едно семејство може да добие само еден барател. Во случај да бидат извлечени двајца или повеќе апликанти од едно семејство, право на добивка на субвенција ќе има само прво извлечениот. По завршувањето на јавниот повик, општината има формирано комисија за проверка на лице место на терен, која што ќе треба да увиде дали грејните тела се монтирани на соодветната адреса. Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа се направени 1601 тестирање, а регистрирани се само 3 нови случаи на COVID-19 и тоа сите 3 во Скопје. Во Кавадарци и Неготино, во континуитет во изминатите денови, нема нови регистрирани COVID-позитивни, а нема ниту активни случаи. Од Министерството за здравство информираат дека дарувањето крвна плазма е највисок чин на хуманост, а досега се обезбедени 1732 единици, додека третирани се 1431 пациент. Од Институтот за трансфузиона медицина информираат дека се обезбедени вкупно 1732 единици конвалесцентна плазма за третман на пациенти заразени со COVID-19, од кои 157 единици се собрани преку аферезна процедура, а останатите единици конвалесцентна плазма се обезбедени преку стандардно дарување. Со крвна плазма досега се третирани 1431 пациент. Со оваквиот највисок чин на хуманост, граѓаните кои се оздравени имаат можност да им помогнат на тие кои во моментот се борат со коронавирусот. Преку даруваната конвалесцентна плазма, антителата на оздравените пациенти се користат во сузбивање на болеста кај друго лице со COVID-19. Лицето дарител на конвалесцентна плазма треба да има документиран лабораториски доказ дека било болно од COVID-19, да биде минимум 21 ден без симптоми, пошто се прави дополнителен тест за потврда дека нема присуство на вирус. Подсетуваме дека Институтот за трансфузиона медицина е достапен во секое време и сите оздравени пациенти кои ги исполнуваат условите за дарители можат да се јават за детални информации и закажување во Институтот за трансфузиона медицина, да ја покажат својата хуманост и да помогнат во лекувањето на другите заболени од COVID-19. Викендов стартуваше праскоберот во Росоман. Измрзнувањето на праските е над 80%, но традицијата за духовден продолжува. Духовден праскобер, неофицијално, голем празник за жителите на општина Росоман, меѓутоа росоманчани годинама нормално мака мачот пред се со измрзнувањето. 80% од прасковите насади измрзнати. Градоначалничник е за многу години празникот. Како денеска? Нека е среќен духовен праскобер, меѓутоа оваа година, како што сами можете да се уверите, овошните насади, односно прасковите насади, се декласирани буквално. Штетата од пролетниот мраз е навистина огромна, преку 80-90% од прасковите насади се измрзнати.
Ева правата, вистинската слика, тоа е ова. Иако се наоѓаме на една поголема надморска височина, каде би можело и да се најде по некоја праска, меѓутоа во пониските делови од општина Росоман, измрзнувањето е уште и поголено. Како и да е, граѓаните тоа ќе го осетат на нивниот џеп, меѓутоа во ова прилика, природата не се може. Не се може, да. Би искористили прилика само да ги подсетам граѓаните дека комисијата која што е формирана при општина Росоман за проценка на штетите од проектот КРАС, оваа недела ќе го заврши извештајот за штетата од пролетниот мраз и ќе го достави до Советот, кој подоцна ќе биде проследен до Владината комисија за утврдување и проценка на штети од елементарни непогоди. Денеска со гостите од Пландиште? Да. Традиционално, еве, имавме пост да нарачам од година и пол. Последниот пат се видовме во февруар минатата година. Меѓутоа, поради ковид ситуацијата, не само ние, него сите, нели, луѓе, бевме хендикепирани поради мерките за ковид вирусот. И еве сега прилика, после толку подоцна време, подолго време да се видиме со нив и да се малку дружиме се, со цел да продолжи таа традиција на дружење, односно збратимување меѓу општините. Сепак со почитување на препораките во врска со ковид ситуацијата. Затоа не се присутни делегациите од Турција и Руманија, нели? Па да, иако се тие поканети, тие известија дека не можат да дојдат баш поради овој ковид причината, односно присуството на ковид вирусот. Еми, јас сум у Росоман више пута био и Росоман. Јас сум бил во Росоман повеќе пати. Росоман е наша братска општина и нашето пријателство трае уште пред јас да станам председател на општината, како и пред вашиот градоначалник. И битно е што ние живееме добро, сложно. Битно е што не губаме и култура и традиција, а со самото тоа секогаш имавме и фолклор, како Росоман со своите, така и Пландиште со своите. Би го честитал Духовден, инаку и ние имаме во Пландиште едно населено место што се вика Маргита, кое денес ја слави оваа слава. За жал, заради ковид состојбата, каква е во целиот свет и не го заобиколи ниту Пландиште, ниту Росоман, ниту Македонија, ниту Србија, не бевме во можност да го доведеме фолклорот, тие дечиња, но се надевам дека со помош на вакцинацијата, со сериозност на самите граѓани, ќе направиме имунитет на стадо и ќе бидеме заштитени од таа страна. И еве една убава вест, ако не се запознаени нашите домакини од Росоман, од Кавадарци, од цела Македонија, кај нас е дозволено вакцинирањето и доколку вие имате проблеми со вакцините и не можете да стигнете да се вакцинирате, кај нас секогаш сте добредојдени, секогаш можете да дојдете. Така да мислам дека тоа е еден убав начин на соработка помеѓу нашите две земји, бидејќи, за жал, овој ковид е како поплава. Вие од поплавата не можете да се браните во своето село, туку во соседното. Е така и со државата. За да го спречиме овој вирус, мора државите да си помагаат и си помагаат. Кај нас во Пландиште е добар одзивот. Во моментов имаме 50% вакцинирани. Се бориме од ден на ден да имаме што повеќе вакцинирани. Имаме 4 видови на вакцини, значи сите кои што се на пазарот. Граѓаните треба да си одберат, се разбери и вие, кога ќе дојдете да се вакцинирате, можете да бирате која вакцина ја сакате. Мене ми е жал што поголем дел од разговорот го водиме за ковидот, но тоа не е моментално најголем проблем. Видовме измрзнувања, видовме многу лоша пролет, се тргна како зенат на опаку и градоначалникот збореше за тоа, но земјоделските места, како што е Росоман, како што е Пландиште, секогаш треба раководните луѓе да застанат зад народот. Бидејќи ние немаме некоја голема индустрија, се бавиме со земјоделие како и вие, не со овоштарство, повеќе со житни култури и сега сум, не можам да кажам задоволен, но гледам колку се грижите и колку сакате да му помогнете на секој земјоделец. Ние имаме 13 села, Росоман има 10 села, по број на жители сме тука некаде и најдобро се разбираме едни со други. Уште еднаш да го честитам Духовден и да го проведете во мир и веселба и да следната година, почувајќи од овој Духовден, па седео наредниот, биде се подобро и подобро. И веселју и да наредна година, почев од овог Духовдана до следеќе, буде се боље и боље.
ќе се реконструира водоснабдителниот систем во село Крушевица. Со изградбата на експресниот пат и со обезбедување квалитетна вода за пиење, Крушевица е на добар пат да прерасне во викенд на село. Во село Крушевица наскоро ќе се реконструира и санира системот за водоснабдување. За самиот проект, градоначалниче, зашто станува збор конкретно? Па ние веќе еднаш информираме Петю, преку официјалната страна на општината, преку Facebook страната, се работи за таа програмата каде се издвоени средства од 9,9 милиони евра за најголем дел од општините. Ние сме во првата група од 23 општини каде се преку оваа програма се издвоени 1,9 милиони денари за реконструкција и санација на цевовод во село Крушевица. Ова реконструкција и санација на овој водовод или цевовод во Крушевица опфаќа неколку работи. Изведба на прописна каптажа, до сега овој систем немаше прописна каптажа. Потоа предвидува санација на оштетени делови на цевоводот, предвидува санација на целовод, изведба на воздушни вентили и испусти, санација на резерварот на селото. Ова е сума предвидена за реконструкција и санација на овој целовод. Тоа се е во насока на обезбедување на квалитетна вода за секој поединец во Република Северна Македонија. Иако е населба Крушевица една од најмалите населби, сепак тоа не значи дека и овој дел од граѓаните треба да биде занемарени, треба да им се обезбеди квалитетна вода за пиење. Тука нема голем број на жители, меѓутоа има викендаши, пчелари, сточари. Така, може да прерасне во викенд населба? Да, може да прерасне во викенд населба. Потенцијално е, се разбира во своите размери. Така да верувам дека ово тоа ќе се случи оваа година. Ова година ќе биде завршена оваа реконструкција и санација. Морам да кажам дека згора на тоа Крушевица многу ќе добие со експресниот пат кој што минува тука во близина. Апсолутно. Тоа верувам дека до година во октомври месец експресниот пат градско прилеп ќе биде завршен. На тој начин, преку завршувањето на нова делница градско прилеп, ваш и под Крушевица се наоѓа и излезот према Росуман, така да Крушевица ќе се фермира во исто така, во еден малку поголем степен. Градоначалниче, на кои други проекти се работи во Општина Росоман? Па, Општина Росоман има активни, завршени јавни повици, од кои што во овој момент би можел да издвоам неколку. Јавните повици се завршени за уредување на плоштад во централно подрачје во висина од 3,9 милиони денари. Потоа реконструкција и асфалтирање на улица Маршал Тито Крак кон старото училиште. Паркиралиште исто така пред старото училиште во висина од 1.600.000 и негде околу 2.700.000 денари за реконструкција на улицата на Маршал Тито, така да со оваа инвестиција ќе се заокружи впечатокот пред старото училиште. Уште некои од завршените постапки би ги издвоил. Тоа се видео на набавка на видеоназор. Се работи исто така за старото училиште. Детската градинка во Росуман и делот од новиот парк на улицата Партизанска, кој што ќе бидат покриени со видео надзор. И од оние, тоа се кој сега би ги извел набавки кои што се завршени, меѓутоа и во текот на оваа недела ќе распишем уште две набавки. Тоа е набавка реконструкција и уредување на улици, односно со бекатон во Росован, односно во населени места на Росован, во висина од преку 3 милиони денари и набавка на патничко возило комбе за потребите исто така на граѓаните на општина Росован, пред се мислам на училиштето, на спортистите, на пензионерите и другите категории на граѓани од општина Росован. Што е со околните населени места во општина Росован? Има ли таму некои проекти кои што се во тек или се завршени? Се разбира дека се грижиме за сите населени места во општина Росован. Заврши јавната набавка за реконструкција и санација на базен во Сирково, обложување со инокс во висина од негде 880.000 денари и исто така предвиден е ископ на нов бунар во Паликура за зголемување на капацитетот на водоснабдувањето во Паликура и санација на базен во Дебриште.
Владата предводена од СДСМ продолжува со унапредување на условите во земјоделството со цел економско јакнење на руралната жена, јакнење на лидерските вештини на жените во руралните средини, подигнување на свеста за поголема вклученост во креирањето на земјоделската политика, како и подобрувањето на нивната состојба и подобра интеграција во општеството, вкупно 250 рурални жени во нашата држава по мерката 115 добија неповратен грант од 3000 евра. Рекоа меѓу другото на денешната пресконференција од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз продолжува со унапредување на условите во земјоделието. Зголемени субвенции, воведени нови мерки за унапредување на условите во земјоделието, воведување на зелена нафта и многу други поволности со кои се покажува дека во изминатиот период се подобрени условите во земјоделието. Со цел економско јакнење на руралната жена, јакнење на лидерските способности на жените од руралните средини, подигнување на свеста за поголема вклученост во креирањето на земјоделската политика, подобрување на нивната состојба и подобрување на интеграцијата во општеството, вкупно 250 рурални жени во нашата држава по мерката 115 добија неповратен грант од 3000 евра. А мерката 115 е подршка на активен женски член во земјоделско стопанство како неповратна финансиска подршка за инвестиции кои што ќе придонесат во развојот на руралните средини и се доделува на женски член во семејството запишан во единствениот регистар на земјоделски стопанство. Од доделените грантови, 33 жени кои што ја добија оваа неповратна помош се од нашата општина. Покрај ова, евидентна е бројката на жени носители на активни земјоделски стопанства во нашата општина, кои од вкупно 6600 регистрирани на 2500 носители се жени. Тоа е зголемување за 41% на собствениците на земјоделски стопанства во изминатите 5 години, што укажува на фактот дека жената се повеќе ги надминува бариерите во секое поле на општеството, па и во земјоделието. Преку вклучување на родовите перспективи во сите нивоа на стратешкиот и буџетскиот процес се покажува родово одговорно буџетирање и се повеќе средства се издвојуваат за унапредување на родовата рамноправност. Родово одговорното буџетирање има за цел да осигури дека предвидените и алоцираните средства еднакво ги земаат во предвид и одговараат на потребите, интересите и приоритетите и на жените, и на мажите. Со родово одговорно буџетирање, националните ресурси станиваат подеднакво достапни и за жените, и за мажите. Родовите перспективи во сите политики, па оттука и во земјоделието, ќе ја подобри позицијата на руралната жена и ќе обезбеди намалување на родовата нееднаквост. Создаваме еднакво општество во кое што ги распределуваме финансиските средства на по-праведен начин. Создаваме еднакво и праведно општество за сите граѓани. Фијаско на власта со пасошите, личните карти, регистрациите и свидетелствата. Обвинувања од ВМРО-ДПМН. Почитувана македонска јавност, деновиве го гледаме огромното фијаско на оваа власт, на Зоран Заев, на Мила Царовска и Оливер Спасовски, со тоа што за илјадници граѓани нема сведителства, нема лични карти, нема пасоши, нема возачки дозволи, нема регистарски таблици. Пунктовите за вакцинација веќе неколку дена наназад се затворени. Основните работи во Македонија веќе не функционираат. За жал, оваа политика на Зоран Заев, на просење и питачење, на буквално барање милостина за било што не доведе до тоа да државата не може да ги сервисира основните потреби на граѓаните. Внимавајте, имаме ситуација во која што заврши учебната година, децата се веќе на распуст, а свидетелствата не се подигнати. Им велат дека ќе бидат готови на 31 август, а дали ќе бидат и тогаш не знаеме. Со месеци нема пасоши, со месеци нема регистарски таблици, со месеци нема возачки дозволи,
нема лични карти. Граѓаните не можат да ги извршуваат своите основни потреби. Тоа е нивото и тоа е реалноста, за жал, во која што живееме. Врска со вакцинацијата, Македонија беше меѓу последните во светот и последна во Европа која што почна со вакцинација. Таа се одвива исклучително споро, на намален број на пунктови. Македонија е земја со најголема смртност во светот, со човечки животи и со погреби ја платјаме неспособността на овие некадарници, а сега вакцинацијата не може да проложи, затоа што вакцини едноставно нема. Сума сумарум, ако се тоа може да се сумира во една реченица, тоа е следново. Имаме фијаско и дебакл на власта, каде што тие не ги испорачуваат основните потреби на граѓаните. За учениците нема сведителство, за граѓаните нема пасоши, нема возачки дозволи, нема лични карти, нема регистарски таблици. Вакцинацијата е закочена затоа што нема вакцини. За земјоделците нема субвенции. Има зголемување на даноците, има зголемување дополнително сега на акцизата за дизелот од 4 денари, сега веќе доаѓаме и до 14 денари кои што им ги испорача Зоран Заев по литар дизел на македонските граѓани. Имаме сиромаштија, фијаско и исалување. Едноставно, буквално, катастрофа. Исплатена бонус плата за прекувремени часови за 2020 година за над 4400 вработени во Министерството за внатрешни работи. Градиме мотивирана полиција, партнер на граѓаните. Пресконференција на СДСМ. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија останува силно посветена за унапредување на социјалниот статус и условите за работа на полициските службеници. На 4471 вработен во Министерство за внатрешни работи, кои остварили над 150 часови прекувремена работа во текот на 2020 година, исплатена им е бонус плата во поединечно нето износ од 27182 денари. За оваа намена од буџетот на Министерство за внатрешни работи издвоени се над 2 милиони евра. Раководството на Министерството редовно ги исплаќа бонус платите за прекувремена работа, заврши времето кога овие надоместоци се исплаќа ненавремено и со доцнење. Денес полицајците се почитувани, нивниот труд е врендуван и тие се помотивирани во вршењето на своите работни задачи. Денес полицијата е вистински партнер и заштитник на граѓаните. Како одговорна партија, продолжуваме да инвестираме во подобри услови за работа на полицијата, затоа што само задоволна, мотивирана полиција може да биде ефикасен сервис на граѓаните и чувар на законите. Информации од спортот. Комисијата за еднакви можности трчаше на ноќниот полумаратон во Кавадарци. Анализите на КЕМ покажаа дека 99 жени трчале на полумаратонот, а и во организациониот одбор од 7 члена, 3 се жени. На оваа трка денеска, третиот тиквашки полумаратон, учествуваат и представничкиот Комисијата за еднакви можности. Докторке, моли? На која патека ке трчате? На 5 километри. Ке трчаме заедно со членовите советници на Комисијата за еднакви можности. Ги разбиваме предрасудите дека одредени спортови се само машки. Им даваме целостна подршка на сите учесници. Значи, пред се здравјето на прво место. Во здраво тело, здрав тук. Имате гости? Имаме гости, од посебна благодарност на гостите од Неготино, исто Комисијата за еднакви можности, председателот Флорида Илиевска. Морам да прашам, ти си координатор на комисијата? Да, јас сум Марија Камчева и сум координатор на комисијата за еднакви можности. Само сакам пред се да се заблагодарам на поканата на Меридиан Атлетик Еко. Би сакала да ги охрабрам сите жени, учеснички, дека и понатаму треба да се вклучуваат во вакви спортски активности, но и останатите сфери во животот, во приватниот и јавниот живот. Оно што не радува нас како Комисија за еднакви можности е тоа што денес на овој ноќен полумаратон имаме вкупно 391 учесник, од кои што 242 мажи, 99 жени. Точно е дека има повеќе мажи учесници, меѓутоа не радува фактот дека и жените почнуваат да се вклучуваат во овие спортски активности.
Имате гости и од страна, значи не се сите учесници од Македонија. Да, имаме гости од страна и се надевам дека секи излезе во најдобар ред. Сакам да прашам дали ме гостите од страна има представнички на понежниот пол? Да, значи имаме представнички од понежниот пол. Гостинката од Неготино и вие на 5 км ке трчате? Точно, голем пред се да искажам голема благодарност од страна на Комисијата за еднакви можности на Обштина Кавадарци за организираната заедничка активност на Комисијата за еднакви можности се со цел за унапредување на еднаквите можности помеѓу мажите и жените во овие две обштини. Ја морам да ме прашам, докторке, дали извршивте испитување, ке издржат ли сите представнички од Комисијата? Женскиот пол е појак од што мислите, сигурно дека ќе издржат. Започна разврската по групи на Евро 2020. Македонија денес против Холандија го игра третиот, но и последниот надпревар на ова Евро надпреварување. Од вчера официално стартуваше третата фаза од Европското фудбалско првенство. Веќе стартува разврската за пласман во осми на финалето. Веќе ги одигра и своите надпревари некои од репрезентациите, па така веќе во групата А се знае конечниот пласман. Вчера се одигра последните надпревари во кои Италија го совлада Велс минимално со 1:0, а Швајцарија ја доби Турција со 3:1. Меѓутоа Велс и покри порозот како второ пласиран оди понатаму. Италија е прва со 9 бодови, Велс има исто бодови со Швајцарија по 4, меѓутоа велшаните имаат подобра гол разлика, Турција е последна без бодови. Од оваа група, Локатели и Имобиле од Италија имат постигнато по 2 гола, исто како и Джердан Шачири од селекцијата на Швајцарија, кој буквално вчера на надпреварот против Турција постигна 2 гола. Денеска се играат средбите од групата Б, таму ќе биде многу интересно, бидејќи моментално Белгија води со 6 бодови, по 3 имат Русија и Финска, Данска е без бодови. Русија денеска ќе игра со Данска, мене ми се чини од 21 часот, и со победа ќе се го обезбеди пласманот, додека Белгија игра со Финска. Финците едноставно мора да победа доколку сакаат да одат натаму, а ќе биде интересно доколку Данска ја совлада Русија, а Белгија победи Финска, тогаш сите три репрезентации, Русија, Финска и Данска, ќе имаат по 3 бода и тогаш ќе се прави оној круг според меѓусебните дуели и гол разликата. Во оваа група Ромелу Лукако од Белгија има постигнато 2 гола за сега. Денеска се играат и надпреварите од групата Ц, последниот надпревар на Европското првенство за репрезентацијата на Македонија. Денеска играме со Холандија, а во вториот надпревар меѓу себе Украина и Австрија ќе решаваат за второто место на табелата. Моментално води Холандија со 6 бода, Украина има 3, колку што има и Австрија. Меѓутоа, украинците имаат подобра гол разлика и нормално рековме меѓу себе денеска решаваат која од екипите. И на двете екипи им одговара дури и нерешено, така да се може да се случи во оваа група. Дамфрис од Холандија, Јармоленко и Јаремчук од Украина на листата на стрелците имаат по 2 гола. Групата Д ќе биде многу, многу интересно и неизвестно. Таму водат Чешка и Англија со по 4 бода, Хрватска и Шкотска имаат по 1 бод. Во последното коло, Хрватска игра со Шкотска, додека Англија игра со Чешка. Хрватите, доколку победат, можат да се надеват дури и на пласман на второто место, доколку чесите загубат од англичаните. Меѓутоа, доколку Шкотска ја совлада Хрватска, е, тогаш хрватите, на хрватите ќе им кажеме чао. Во оваа група, Шик, Патрик Шик од Чешка, има постигнато 3 голови. Во групата Е, исто така многу неизвестна група, Шведска води со 4 бодови, 3 има Словачка, 2 има Шпанија, Полска е со 1 бод. Меѓутоа во последното коло игра, последното коло се игра задутре, 23-ти, значи Шпанија, Словачка и Полска, Шведска. Доколку Шпанија загуби од Словачка, а Полска ја добие Шведска и на Шпанците, можеме слободно да им кажеме чао од Европското првенство и таму ќе има многу турбуленци. Меѓутоа очекувам Шпанија да ја совлада Словачка, а Шведска и Полска, доколку Шпанија победи Словачка, тогаш Полјаците, ако ја победат Шведска,
и тие може да се замешаат во борба за оние 4 места кои како трето пласирани во групата ќе водат во осмина финалната. И за крај, најинтересната група, каде што исто така е многу неизвестно, иако трите екипи се знаат што ќе дадат натаму, меѓутоа како ќе биде конечната изглед на табелата е прашање. Франција води во оваа група со 4 бода, Германија и Португалија имаат по 3, Унгарија е без бодови. Франција и Португалија играат во последниот надпревар задутре, Германија ќе ја пречека Унгарија и најверојатно сигурно ќе ја добие, меѓутоа французите и португалците меѓу себе ќе решаваат за најдобриот во оваа група. Инаку во оваа група Кристијано Роналдо води со 3 постигнати голови, исто како и Патрик Шик. Значи, денеска, 21 јуни, од 18 часот во групата Ц, Холандија, Македонија, Украина, Австрија, од 21 часот во групата Б, Финска, Белгија и Русија, Данска. Утре сончево и многу топло со мала до умерена облачност, попладне се услови за краткотрајна нестабилност во планинските подрачја. Ке дува слаб до умерен северозападен, а во западните делови западен ветер, уве 9, температура до 38 степени. Од утре и во следните денови, под влијание на топла воздушна маса од југ, времето ќе биде многу топло со надпросечни температури за овој период од годината. Најтопло се очекува да биде во четврток со температури над 40 степени. Не очекува конечно топло време. Со оваа информација ги завршуваме вестите. Имајте секој добро со програмата на вашата КТВ. We'll be right back.